Регионални вести. Четири повредени лица е билансот на двете сообраќајни незгоди случени вчера во Тетово и Тетовско. Дел од возачите во Полог продолжуваат да ги кршат сообраќајните правила и прописи. И вчерашниот ден во Полог не помина без сообраќајни незгоди. Околу 22 часот на регионалниот пат Тетово-Пирог во местноста Палчишка Тумба се случила сообраќајка во која учествувале две патнички моторни возила со тетовски регистерски таблици, Голф управуван од 20 годишник од Боговиње и БМВ што го управувал 24 годишник од истото село. Во незгодата двајцата возачи и со патникот од Голфот, 19 годишник од Гостиварски Градец, задобиле телесни повреди и со други возила пренесени се во Тетовската клиничка болница. По укажаната помош пуштени се на домашно лекување. Извршен е увид и според првичните сознанија. Причина за незгодата е недржење страна, додека вкупната материјална штета се проценува на 100.000 денари. Еден час подоцна пак на булеварот Илинденска во Тетово, патничко возило БМВ со тетовски регистерски таблици, управувано од 20 годишен тетовец, загубило контрола, излетало од коловоз и удрило во метален електричен столб од улично осветлување. Од излетувањето возачот задобил телесни повреди, со друго возило пренесене во Тетовската клиничка болница и по укажаната лекарска помош пуштене на домашно лекување. Причина за излетувањето првично е неприлагодена брзина, односно пребрзо возење, а вкупната материјална штета се проценува на 60.000 денари. Појавата во Полошкиот регион да се управуваат возила без положен возачки испит и валидна дозвола и натаму не запира. Во вчерашните контролни активности спроведени во Тетовско-Гостиварското подрачје, откриени се 9 лица без возачки дозволи, тројца возачи почетници, 6 нерегистрирани, 3 погрешно паркирани возила и 3 непочитувања на сообраќајните знаци. Ваквите и другите видови сообраќајни прекршоци заокружени, односно санкционирани се со 20 прекршочни и 30 мандатни платни налози. Во полицискиот билтен на СВР Тетово информација за пронајдена граната. Вчера наутро во атарот на горнореканското село Тануше во местноста Милник, вработени во Националниот парк Маврово, пронашле две парчиња од експлозивна направа граната, калибр 60 милиметри, кои неверојатно потекнуваат од воениот конфликт во 2001 година. Извршен е увид, пронајдените парчиња се фотодокументирани, подигнати и предадени им се за транспортирање и уништување на представниците од Дирекцијата за заштита и спасување. Една човечка жртва и десетина повредени лица во 16 несречни случај во изминативе 9 месеци. Во истиот период има и едно загинато лице во несреќа при работа. Во изминатите 9 месеци од оваа година на подрачјето на секторот за внатрешни работи Тетово регистрирани се 16 несреќни случаи, од кои 7 во Тетово и 9 во Гостивар, кои завршиле со една човечка жртва и со десетина потешко и полесно повредени лица, наспроти ланските 6 загинати лица од вкупно 22 вакви случаи. Во истиот период се бележат и 8 несреќи при работа, од кои една во Тетово и 7 во Гостивар, исто така со едно загинато лице и повеќе повредени лица. Најчеста причина за несреќите при работа и натаму е невнимателно однесување на поединци кои извршувале пред се најразлични градежни или занаетчиски работи, но и некористење на соодветна заштитна опрема и непридржување на основните норми, стандарди и критериуми од областта на работната заштита. Невниманието е причина број 1 и за несреќните случаи, потоа следува љубопитноста, опасните детски игри, техничките недостатоци на објекти, инсталации и опрема и слично. Секторот за внатрешни работи Тетово во континуитет апелира, посебно до градежниците кои работат на отворен простор или на покриви од повисоки објекти, да бидат максимално внимателни, како и оджачарите, а кои деновиве се мошне ангажирани на подрачјето. Едните за изградба на стамбени и други објекти, а другите за одржување на веќе постоечките објекти, велат од СВР Тетово. Тие и сите други задолжително треба да поседуваат квалитетна заштитна опрема, додека оние кои ракуваат со електрични и други машини да бидат адекватно обучени за тоа,
се вели во сообштенијето на СВР Тетово. Кардиоваскуларните заболувања се причина број 1 за смртност на населението во Македонија. На тема како да се спречат болестите на срцето и крвните садови, разговаравме со професор доктор Славчо Тошев, кардиолог и ангиолог. Кардиоваскуларните болести се причина број 1 за смртност кај луѓето во светот. Статистичките податоци говорат дека 57% од смртните случаи во светот се поради нефункционирање или компликации во кардиоваскуларниот систем. Денес на оваа тема ќе имаме можност да разговараме со професор доктор Славчо Тошев, кардиолог и ангиолог, кој што е визитинг доктор во здравствената организација доктор Мацура Тетова. Докторе, кажете ни, каква е ситуацијата во Македонија со кардиоваскуларните болести и смртноста? Кога зборуваме за кардиоваскуларни, зборуваме за кардиоваскуларни и цереброваскуларни болести. Бидејќи најчесто се случуваат компликации од циркулацијата на срцето и циркулацијата на мозокот. По податоците од 2016 година, во Македонија починале 19.780 луѓе, од кои што 10.760 од кардиоваскуларна и цереброваскуларна смрт. Тоа се тие 57% што го избава. 25% од нив понатака се починати од карциноми и 19% од се останато. Тоа значи, ако ние направиме добра превенција на ниво на кардиоваскуларната проблематика, ние практично две третини од луѓето ќе ги заштитиме, односно ќе намалиме смртноста во оваа голема бројна популација на болни. Кои се причините за оваа загрижувачка состојба? Дали тоа може би е недоволната физичка активност, лошата исхрана или стресот? Значи, ризик фактори за кардиоваскуларни болести имаме две групи. Првата група представува надворешни ризик фактори, тоа на кои што ние можеме да влијаеме, и другата е внатрешни ризик фактори на кои што ние не можеме да ги влијаеме. Или ние докторите ги велиме модифицирачки и немодифицирачки, едните можеме да ги модифицираме, а другите не можеме да ги модифицираме. Фактори на кои што ние не можеме да ги влијаеме, прво е возраст, потоа е полот, потоа се генетските заболувања и пропратните заболувања. Например, присуство на шекерна болест, присуство на притисок, присуство на покачени масти, кои што фамилии ги водат, односно се оптоварени фамилијарно. На фактори на кои што можеме да влијаеме, представува начинот на живот, стресот, а за жал сега животот е таков, има несигурност, се повеќе стрес, се повеќе недостига, човекот е хронично незадоволен. Друго, заради многу работа се храни лошо, неквалитетно, со многу масти, неактивност. Храната е со голема количина на сол, со голема количина на масти и сето тоа придоносува да бројот на кардиоваскуларни болести се зголемува. Што е со генетската предиспозиција? Генетскиот фактор е многу битен фактор. Во светот многу се работи на откривање на генетските фактори, така наречена генетската карта на човекот е две третини откриена. Односно, ние знаеме за две третини од гени кои што се причина за најразлични болести. Почнувајќи има ген за хипертензија, ген за покачени масти, ген за астма, ген за одредени видови на карциноми. Се смета дека меѓу 2025 и 2030 година целокупната генетска карта ќе биде на некој начин откриена и дете некаде меѓу 3-та и 5-та година ќе му се направи генетски скрининг и ќе се види дали тоа дете на некој начин е оптоварено во гените. Што значи генетско оптоварување? Не значи дека болеста веднаш ќе ја добие. Во услови, ако е тежок, ако јаде многу, услови ако јаде солено, побрзо ќе развие висок притисок. Но доколку внимава и пази притисокот, може пак ќе го раде, но многу подоцна. Во 60-та, 70-та година, каде што не е ни толку страшно, се смета дека човекот е детерминиран да живее околу 120 години. Не живее толку, бидејќи генетски не сме сите чисти, носиме генетски оптоварувања и второ, не живееме во идеални услови. Професоре, ќе може ли да ни дадете неколку препораки за здраво срце? Прво и основно, за здравото срце е така наречениот скрининг. Што значи скрининг? Потекнува од англиски збор скрин или просејување. Треба да се одделат луѓето што се ризични за кардиоваскуларни болести од оние што не се ризични за кардиоваскуларни болести. Тоа може да се направи со преглед.
Каков преглед? Прво преглед на крвта, да се види кој има покачени масти, има некои други оптоварувања. Друго, едно ЕКГ, да се види дали има прескоци на срцето или неправилна работа на срцето или зголемување на предкоморите и коморите, што може да се примети на ЕКГ-то. Ако таму има некакви остапувања, потоа на располагање доаѓаат ЕХО-то и стрес тестот. Што е целта на тој скрининг? Да се издвојат луѓето кои што се ги оптоварени за поголем процент на кардиоваскуларни заболувања. Тоа се вика ризик стратификација. Ризик стратификација значи ние врз основа на возраста, на количината на мастите, на притисокот, на тежината, на начинот на живот, на пучењето, можеме човекот да видиме во која категорија на луѓе спаѓа за ризик за кардиоваскуларна болест, значи појава на ангина пекторис и инфаркт во наредните 10 години. Луѓето се делат зона со низок ризик до 5% за такво нешто, зона со висок ризик од 5 до 10%, со многу висок 10 до 20% и со претерано висок над 20%. Се зависи од овие параметри. Постојат и програми каде што ќе ги внесеме вредностите на мастите, притисокот, годините, полот и се, и ќе добиеме каква е ризик стратификација. Што е целта на лекувањето? Најмалку за една зона подолу да го спуштиме. Ако бил зона од ризик од 10 до 20%, да го спуштиме во зона на ризик, на среден ризик од 5 до 10%. На тој начин и шансата да понатака развие кардиоваскуларна болест ќе биде помала. Како заинтересираните можат да стапат во контакт со вас? Кога доаѓате во здравствената организација Доктор Мацура во Тетово? Јас по долго време со ординацијата Доктор Мацура соработувам дури со години. Сега, бидејќи законската регулатива тоа и бара, имаме договор за техничка соработка помеѓу клиниката за кардиологија и ординацијата Доктор Мацура, така да сето тоа има одредена легална форма. Се што треба и кој сака пациент е заинтересиран да дојде тука, слободно може да се јави во ординацијата Доктор Мацура. Професоре, ви благодарам за разговорот. Форум Центар за стратешки истражувања и документација го издаде новото списание Форум Аналитика. Списанието е посветено на темата «Демократијата функционира локално». Уредувачкиот одбор списанието покрај во Тетово ќе го промовира и во другите градови, преку трибина, на која ќе учествуваат представници на невладиниот сектор. Списанието Форум Аналитика, кој е издание на Центарот за стратегиски истражувања Форум, последниот број кој излезе овој месец го посветивме на децентрализацијата, бидејќи се поклопи со локалните избори. Бидејќи ние во форума и не само во форум сметаме дека демократијата е секогаш локална и дека секогаш на крајот на криштата се сведува на тоа како луѓето живеат таму каде што живеат и како ги остваруваат своите граѓански и други права со влијание врз секојдневието во кое што живеат. Затоа мислевме дека е значајно во овој сега нов циклус, една нова фаза која почнува во Македонија со после овие локални избори, граѓаните што повеќе да се бидат вклучени во владењето на локално ниво, да вршат притисок, да ги остваруваат своите интереси, да бидат вклучени во донесувањето на одлуките, во мониторирањето на процесите во општината, во крајна линија како се трошат парите, бидејќи на крајот на криштата да сето тоа се пари на граѓаните кои што треба да донесат до подобрување на условите на живот, до подобрување на задоволството на граѓаните од живењето, бидејќи едно е што прави централната власт, меѓутоа на крајот на криштата демократијата е секогаш локална. Процесот на децентрализација во Македонија започна посериозно негде ка после 2001 година, во наредните неколку години после 2001 се донесува клучните закони, кои што значат децентрализирање на една држава која во Македонија беше прилично централизирана. Меѓутоа, заради разноразни околности, што политички, што економски, тој процес никогаш не се оствари на начин како што беше замислата. А и во принцип, тој тип на процеси не се процеси кои можат за кратко време да се остварат, така што требаше да поминат години. И бидејќи во последните 11 години оваа власт која што сега се смени во Македонија беше високо централизирана власт и во политичка и во фискална смисла, сега се надевам дека доаѓа време кога ќе се направи една реална децентрализација, кога реално
не само моќта, не само политиката, туку и парите ќе се симнат кон општините. Бидејќи знаете како е, ако општината нема, не може да располага со собствените фондови, доколку таа го нема тој маневарски простор на работење на општински ниво, џабе се политиките, бидејќи на крајот се сведува на улогата на Скопје. Форум Центарот за стратегиски истражувања долги години се занимава меѓу другото и со прашањата на децентрализација, односно со улогата на локалната управа во вкупните политички процеси. Во таа смисла, форум аналитика, списанието кое што пред неколку месеци го обновивме, не излегуваше известен број на години, меѓу другото, не само заради локалните избори, туку заради идните процеси кои што не очекуваат, посвети еден број, специјален, на процесот на децентрализација, како нешто кое што нас реално не очекува, односно како нешто кое што мораме да го правиме, и на попат на теориско обмислување на досегашните и идните процеси, ќе се обиде да ова што е таму напишено, да го дистрибуира до што поширок круг на заинтересирани или можни заинтересирани, а тоа подразбира, значи, од Министерство за локална самоуправа, па до локалните самоуправи, значи сите општини во Македонија, битни невладени организации кои во секоја општина ќе го имаат овој број како еден од патоказите кои што ќе им послужат за идните процеси во кои што ќе учествуваат секој од своја страна, се разбира. Каратистите од карате клубот Љуботен од Тетово со нови успеси. Овој пат од меѓународен карате турнир во Јагодина, Србија. Во конкуренција од 37 карате клубови, Љуботен освои една златна, две сребрени и 8 бронзени медали. Карате клубот Љуботен од Тетово со нови успеси. Овој пат од меѓународен карате турнир во Јагодина, Србија. 10-те каратисти кои викендов учествуваа на турнирот се вратија со вкупно 11 медали. Карате клубот Љуботен на Тетово настапи на 19-тиот меѓународен карате турнир меморијален Драгослав Недоманович Пиер. Иначе тој е доктор, каратиста, почина, сотрачајка, иначе председател на Карате Савезни на Југославија, бившото, значи, ова е 19-ти меморијал. Карате клубот Љуботен настопи со 10 надпреварувачи и освои една златна, три сребрени и 8 бронзени медали. Турнирот само од Македонија беше карате клубот Љуботен, додека 38 клуба од широм Србија, значи Србија и Македонија. А карате клубот Љуботен со прв пат пушти деца со една година вежбање, што се вика, ги пушти во осило, ама ипак карате изазов, и им честитам на децата за успехот, ипак со млада популација, и можем да ја пофалим и екипата јуниори и сениори, кои сега не са во можност, зашто се на училиште. Каратистите на карате клубот Љуботен од Тетово во конкуренција на 526 каратисти од Србија освоија една златна, две сребрени и 8 бронзени медали. Јас сум Лука Бојовски, имам 13 години. На карате, на меѓународниот карате турнир што се одржуваше во Јагодина во Србија, освоив 4 медали. Една сребрена медала во ката индивидуално, една сребрена медала во ката тим, една златна медала во борба поединечно и една бронзена медала во борба екипна. Исто така, јас со карате се занимавам 5 години. Каква беше конкуренцијата на правилот? Па, конкуренцијата беше јака, доста јака. Јас се наоѓам во 4 финалите, победив 3 борби во мојата категорија и освои златна медала. Таму беше убаво сончево времето, се шатавме околу град, да видовме многу убав град, бевме во Залошка, во аквапаркот, така. Јас сум Марко Бондиловски, на овој натпревар освоив 2 бронзени, на меѓународниот натпревар во Јагодина на Република Србија, имам 10 години, а тренирам и на Роми. Една медалја освоив во ката поединечно, а една во ката тим. Јас сум Дови Давковски, имам 7 години, во Јагодина меѓународниот турнир освоив 3 медали во ката поединечно, во ката тим и во
и во борба. Сите медали ми се исти. Јас сум член на карате клубот Љуботен. Јас сум зелен појас и се таму во апаратот кој бев на карате се ми беше убаво. На 19-тиот меѓународен карате турнир во Јагодина, Србија, учествуваа 37 карате клубови од Србија, а карате клубот Љуботен од Тетово беше единствениот од Македонија. Германската полиција уапси 19-годишен сириец осомничен дека подготвува исламистички мотивиран бомбашки напад. Човекот идентификуван како Јаман А беше уапсен рано утринава во градот Шверин на северот на Германија, се наведува во сообштенијето од обвинителството. Тој се сомничи дека планирал и веќе конкретно подготвил исламистички мотивиран напад во Германија, користејќи многу силни експлозиви. Обвинителството наведува дека негова цел била да убие и да повреди колку што може повеќе луѓе. Сириецот набавувал компоненти и хемикалии за изработка на бомба, но се уште е непознато дали има избрано одредена цел. Јапонската полиција уапси еден маж откако во неговиот стан во близина на Токио пронајде делови од 9 различни тела. Полицијата пронашла 2 човечки глави во ладилникот, кој се наоѓал пред станот на осомничениот, а внатре во куќата полицијата пронашла и делови од тела на 8 жени и 1 маж. Полицијата го истражувала исчезнувањето на 23-годишна жена, која не била видена од 21 октомври. Истражителите откриле дека осомничениот стапил во контакт со неа, откако таа на интернет напишала дека сака да изврши самоубиство. Facebook најде 80.000 постови објавени од оперативци со седиште во Русија, чија цел било влијание врз американските гласачи. Во извештајот до Конгресот се наведува дека околу 126 милиони американци може би ги виделе овие постови во период од 2 години. До ова дојде откако Twitter објави извештај дека исто така откри голем број сметки поврзани со истите руски оперативци од Агенцијата за истражување на интернет, позната по промоција на промосковски пораки. Двете компании денеска требаше да сведочат пред Комитетот за правосудство во Сенатот. Најновото објавување на Facebook покажува дека руските напори за влијание врз политичкото мислење во САД далеку е надминува предходната проценка на компанијата. Француското здружение на феминистките вечерва организираат протест во Париз поради ретроспектива на филмовите на француско-полскиот режисер Роман Полански, кој обвинет за сексуално злоставување на жени. Протестот е закажан за во 20 часот и 30 минути пред кинотека во Париз, каде ќе присуствува и Полански. За вечерва е предвидена проекција на неговиот последен филм. Француската кинотека предходно соопшти дека нема можност да ја откаже ретроспективата. Полански на почетокот од годината под притисок на феминистичките групи откажа да биде домаќин на свеченото доделување на Цезар, награда на Француската академија на филмската уметност. Здруженијата на феминистките протестираа против обвинувањето дека Полански пред повеќе од 2 децении во САД силувал малолетна девојка. Денес имавме сончево и релативно студено време, со мала локална облачност. Дуваше слаб до умерен северен ветер. Утринските температури се движе од минус 1 до 5, а дневните од 7 до 11 степени. Утре не очекува претежно сончево и релативно студено време, со слаб северен ветер. Утринските температури ќе се движат од минус 3 до 3, а дневните од 6 до 12 степени. Овде е крајот на регионалните вести. Ви благодариме на вниманието. Пријатно!